Апсолутно никакво решение нема да иде порастот на минимална плата, бидејќи моменталната вредност на минималната кошничка е 51.234 денари. Од оние пресметки ние што ги правиме, минималната плата во март месец, нели, тоа ќе остане на Економско-социјален совет да го решиме, треба да се зголеми според нашите пресметки околу 2700 денари, според пресметките неофицијални што ги дознаваме сега од Министерство за финансии, дека ќе се порасне за 10%, односно за 1800 денари. Значи, од 18.000 на 19.800, ако иде по наша пресметка, ќе биде 20.700, отприлика. Секоја година во март ќе се носи одлука за нова висина на минималната плата, така ќе биде и сега. Во март на Економско-социјалниот совет ќе разговараме за минималната плата и ќе се утврди согласно податоците од Државниот завод за статистика, ќе се утврди висината на минималната плата. Очекуваме да биде некаде околу 20.200 денари минималната плата, значи некаде 12,5 до 13% да биде растот на платите. Барем за нас во Бизнис конфедерација на Македонија, минималната плата е долгогодишна горчина која ни стои во грлото, во умот, во начинот на функционирање, бидејќи ние замислувавме минималната плата дека ќе биде одлична алатка, одличен предмет на развивање на социјалниот дијалог. Ова системско решение за кое сега веќе ние не можеме да ретерираме е нашата горчина, бидејќи сметавме дека секој сектор, секоја дејност и секоја големина на компанија која ќе формира и која ќе разговара за минималната плата, за колективните договори и така натаму, ќе може да го креира системот на плати во одредена дејност, во одреден сектор и така натаму. Говорам за горчина на минимална плата, претставувајќи една група од нашето членство, а тоа се микро, малите и занаетчиите.